Откровение, глава 1. Откровение на Исуса Христа, што Бог му го даде, за да им покаже на своите слуги, што треба да стане скоро. И тој го покаже тоа преку својот ангел, испратен при својот слуга Јован, кој го посведочи Божито Слово и сведоштото на Исуса Христа, се што виде. Блажен е кој чита и блажени се кои ги слушаат зборовите на пророштвото и го пазат напишаното во него, зашто времето е близу. Јован до седумте цркви во Азија. Благодат вам и мир од оној кој е и кој беше и кој иде, и од седумте духови кои се пред неговиот престол, и од Исуса Христа, кој е верен сведок, првороден од мртвите и владетел на земните цареви, нему кој не љуби и кој не изми од нашите гревови во својата крв и не направи цареви и свештеници на Бога и на својот татко, нему слава и мок во вечни векови. Амин. Еве, доаѓа со облаците и ќе го види секое око, и оние кои го прободаа, и сите земни племиња ќе заридаат за него. Да, амин. Јас сум Алфа и Омега, почетокот и крајот, вели Господ Бог, кој е и кој беше и кој иде, Семокњиот. Јас, Јован, ваш брат и соучесник во неволјата и во царството и во трпението на Исуса Христа, бев на островот, наречен Патмос, заради Божито Слово и сведоштвото за Исуса. Во Господов ден бев во духот и чув зад себе силен глас, како од труба, кој велеше: «Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот. Запиши во книга што гледаш и испрати им го на седумте цркви, во Ефес и во Смирна и во Пергам и во Тиатир, во Сард и во Филаделфија и во Лаодикеја». И се свртив за да го видам гласот што зборуваше со мене. И свртувајќи се видов седум златни светилници. И среде седумте светилници, некој сличен на човечкиот син, облечен во долга облека до нозете и препашан со златен појас преку градите. Неговата глава и косата беа бели како бела волна, како снег, а неговите очи како огнен пламен. Неговите нозе како бронза вжарена во печка, а неговиот глас како шум од многу води. Во својата десна рака држеше седум звезди, и од неговата уста излегуваше меч остар од двете страни. И неговото лице беше како што сонцето свети во својата сила. И кога го видов, паднав како мртов пред неговите нозе, а тој ја сложи својата десница врз мене и ми рече: «Не бој се, јас сум првиот и последниот, и живиот, и умрев, и ете, жив сум во сите векови. Амин. И ги имам клучевите на подземјето и смртта». И така, напиши ова што го виде, и тоа што е, и она што ќе биде потоа. Тајната на седумте звезди, што ги виде во мојата десница, и на седумте златни светилници. Седумте звезди се ангелите на седумте цркви, а седумте светилници, што ги виде, се седумте цркви. Глава 2. На ангелот на црквата во Ефес напиши му: ова го зборува оној кој ги држи седумте звезди во својата десница, кој оди среде седумте златни светилници. Ги знам твоите дела и твојот труд и твоето трпение, и дека не можеш да ги поднесуваш лошите, а ги испита оние кои тврдеа дека се апостоли, а не се, и најде дека се лажни. И имаш трпение и си претрпел за моето име, си се трудел и не се умори. Но имам нешто против тебе, зашто ја остави својата прва љубов. И така, спомни си од каде падна и покај се, врши ги своите први дела, а ако не, скоро ќе дојдам при тебе и ќе го отстранам твојот светилник од неговото место, ако не се покаеш. Туку ова го имаш, ги мразиш делата на Николаитите, кои јас ги мразам. Кој има уво, нека чуе што им говори духот на црквите. На оној кој победува, ќе му дадам да јаде од дрвото на животот, кое што е среде Божиот рај. И на ангелот на црквата во Смирна напиши му: ова го зборува првиот и последниот,
кој умре и оживе. Ги знам твоите дела, неволјата и сиромаштвото, но ти си богат. И хулите на оние кои зберуваат дека се јудејци, а не се, туку се сатанска синагога. Не бој се од она што ќе претрпиш. Ете, ѓаволот ќе фрли некој од вас во темница, за да бидете искушувани, и ќе бидете во неволја 10 дни. Биди верен до смрт и ќе ти ја дадам круната на животот. Кој има уво, нека чуе што им говори духот на црквите. Но оној кој победува, втората смрт нема да му нанесе штета. На ангелот на црквата во Пергам напиши му: ова го вели оној кој има меч остар од двете страни. Ги знам делата твои и каде живееш, каде е престолот на сатаната, и го држиш моето име и не се одрече од верата во мене. Ни во деновите на мојот верен сведок Антипа, кој го убија кај вас, каде живее сатаната. Но имам нешто малку против тебе, зашто имаш таму некој кои го држат учењето на Валаама, кој го учеше Валака да ги наведе на соблазан Израелевите синови, за да јадат од идоложртвуваното и да блудствуваат. Така и ти имаш некои кои го држат на ист начин учењето на Николаитите, кои го мразам. Затоа покај се, ако пак не, ќе дојдам скоро при тебе и ќе завојувам против нив со мечот на мојата уста. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. На оној кој победува, ќе му дадам од скринјата мана, ќе му дадам и бел камен и на каменот напишано ново име, што никој не го знае, освен оној кој го добива. И на ангелот на црквата во Тиатир напиши му: ова го зборува Божиот син, кој има очи како огнен пламен, а нозете му се како сјаен бакар. Ги знам твоите дела, и твојата љубов, и верата, и службата, и твоето трпение, и твоите последни дела, кои се повеќе од првите. Но имам нешто против тебе, што ја трпиш жената Језавела, која се наречува себе си пророчица, и која ги учи и ги заблудува моите слуги, за да блудствуваат и да јадат од идоложртвуваното. Дадо време да се покае, но не сака да се покае за своето блудство. Еве ќе фрлам во постела и со неа оние кои прелюбодействуваа со неа, во голема неволја, ако не се покајат за своите дела. И ќе ги погубам децата, и сите цркви ќе знаат дека јас сум тој кој ги испитува бубрезите и срцата, и ќе му дадам секому од вас според неговите дела. А вам и на другите во Тиатир, кои не го држат ова учење, кои, како што велат, не ги запознаа сатанските длабочини, ви велам, не ви наложувам друго бреме, но држете го она што го имате додека дојдам. И на оној кој победува и ги пази моите дела до крај, нему ќе му дадам власт над народите, и ќе ги пасе со железна палка, и тие ќе се строшат како глинени садови, како што и јас примив од мојот татко, и ќе му ја дадам звездата Деница. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. Глава 3. И на ангелот на црквата во Сарт напиши му: ова го зборува оној кој ги има седумте Божи духови и седумте звезди. Ги знам твоите дела, имаш име дека си жив, но си мртов. Разбуди се и зацврсти го другото, што е веќе на умирање, зашто не ги најдов твоите дела исполнети пред мојот Бог. И така спомни си, како си примил и чул, и пази, и покај се. И така, ако не се разбудиш, ќе дојдам како крадец, и нема да знаеш во кој час ќе дојдам врз тебе. Но имаш малку имиња во Сарат, кои не ги онечистија своите облеки. Тие ќе одат во бели облеки со мене, зашто се достојни. Кој победува, ќе се облече така во бели облеки и нема да го избришам неговото име од книгата на животот, но ќе го признаам неговото име пред мојот татко и пред неговите ангели. Кој има уво, нека чуе што им зборува духот на црквите. И на ангелот на црквата во Филаделфија напиши му: ова го зборува светиот, вистинитиот, кој го има Давидовиот клуч, кој отвара и никој не затвара,
кој затвора и никој не отвара. Ги знам твоите дела. Ете, поставив пред тебе отворена врата, што никој не може да ја затвори. Зашто ти имаш мала сила и сепак го запази моето слово и не се одрече од моето име. Еве, ти давам некои од сатанината синагога, кои тврдат дека се јудејци, а не се, туку лажат. Ете, ке направам да дојдат и да се покланат пред твоите нозе и да познаат дека јас те возлюбив. Зашто ти го запази моето слово за трпението, и јас ке те запазам од часот на искушението, што ке дојде врз целиот свет, за да ги искуша оние кои живеат на земјата. Ете, идам скоро. Држи го цврсто она што го имаш, за никој да не ја земе твојата круна. Оној кој победува, ќе го направам столб во храмот на мојот Бог, и нема веќе да излезе надвор, и на него ќе го напишам името на мојот Бог и името на градот на мојот Бог, новиот Ерусалим, кој слегува од небото, од мојот Бог и моето ново име. Кој има уво, нека чуе што им зборува Духот на црквите. И на ангелот на црквата во Лаодикеа напиши му: ова го зборува Амин, верниот и вистинскиот сведок, почетокот на Божјето создание. Ги знам твоите дела, дека не си ни студен, ни врел. О, кога би бил студен или врел! Вака бидејќи си млак, и не си ниту врел, ниту студен, ке те изблувам од својата уста. Зашто велиш богат сум и се збогатив, и ништо не ми треба, и не знаеш дека си беден и несреќен, и сиромав, и слеп, и гол. Те советувам да купиш од мене злато, пречистено во оган, за да се збогатиш, и бели облеки, за да се облечеш, и да не се појави срамотата на твојата голота, и очна маст, за да ги намачкаш своите очи, за да гледаш. Јас ги укорувам и казнувам оние кои ги љубам, затоа биди ревностен и покај се. Еве, стојам на вратата и чукам. Ако некој го чуе мојот глас и ја отвори вратата, ќе влезам при него и ќе вечерам со него, и тој со мене. Но оној кој победува, ќе му дадам да седне со мене на мојот престол, како што и јас победив и седнав со мојот татко на неговиот престол. Кој има уво, нека чуе што им зборува Духот на црквите. Потоа видов и ете, врата отворена во небото, и поранешниот глас, што го чув да зборува, како труба со мене, рече: дојди ваму горе, и ќе ти покажам што има да се случи после ова. Веднаш се најде во духот, и ете, на небото стоеше престол, а на престолот седеше еден. А оној кој седеше, изгледаше како камен јаспис и сард, и Божи лак околу престолот, на изглед како смарагд. И околу престолот имаше 24 престоли, а на престолите видов 20 и 4 седнати старешини, облечени во бели облеки, а на главите имаа златни круни. И од престолот излегуваа секавици и гласови и грмнежи, а пред престолот гореа 7 огнени светила, тоа се 7-те Божји духови. И пред престолот, како стаклено море, слично на кристал, а меѓу престолот и околу, 4 живи суштества, полни со очи и однапред и одназад. Првото живо суштество личеше на лав, а второто живо суштество на јунец. Третото живо суштество имаше лице како на човек, а четвртото живо суштество личеше на орел што лета. И секој од четирите живи суштества имаше по 6 крила, полни со очи наоколу и одвнатре. И немаат починка ни дење ни ноќе, велејки: свет, свет, свет е Господ Бог Семокниот, кој беше и кој е и кој иде. И кога живите суштества му воздаваат слава и чест и благодарност на оној кој седи на престолот, кој живее во вечни векови, 24-те старешини паѓаат пред оној кој седи на престолот и му се поклонуваат на оној кој живее во вечни векови, и ги положуваат своите круни пред престолот, велејки: достоен си, Господи и Боже наш, да ја примиш славата и честа и силата, зашто ти си создал се, и заради твојата воља суштествува се и е создадено. Глава 5. И видов во десницата на оној кој седеше на престолот книжен свиток, напишан одвнатре и однадвор, запечатен со 7 печати.
и видов силен ангел, како објавува со голем глас, кој е достоен да го отвори свитокот и да ги скрши неговите печати. И никој, ниту на небото, ниту на земјата, ниту под земјата, не можеше да го отвори книжниот свиток, ниту да погледне во него. А јас плачев многу, зашто не се најде никој достоен да го отвори и да го прочита свитокот, ниту да погледне во него. И еден од старешините ми рече: не плачи, ете, победи лавот од јудиното племе, Давидовиот корен, па може да го отвори свитокот и да ги одврзе неговите седум печати. Видов и ете, среде престолот и четирите живи существа и среде старешините, јагне што стои како заклано, со седум рогови и седум очи, тоа се седумте Божи духови, пратени по целата земја. И дојде и го зеде книжниот свиток од десницата на оној кој седи на престолот. И кога го зеде свитокот, четирите живи существа и 24 старешини паднаа пред јагнето. И секој имаше китара и златни чаши, полни со темјан, а тоа се молитвите на светиите. И пееа нова песна велејки: достоен си да го земеш книжниот свиток и да ги отвориш неговите печати, зашто беше заклан и зашто со својата крв ги откупи за Бога од секое племе и јазик и народ и народност, и ги направи на нашиот Бог цареви и свештеници, и ќе царуваат на земјата. И видов и чув глас на многу ангели околу престолот, и живите существа, и старешините, и нивниот број беше бесконечно голем, со илјади и илјадници, кои зборуваа со силен глас: достојно е јагнето кое е заклано да прими сила и богатство и премудрост и мок и чест и слава и благослов. И го чув секое создание кое е на небото и на земјата и под земјата и во морето и се што е во нив да зборуваат: на оној кој седи на престолот и на јагнето благослов и чест и слава и власт во сите векови. А четирите живи существа рекоа: амин. И 24 старешини падна и се поклонија. Chapter 6. Глава 6. И видов кога јагнето отвори еден од седумте печати, и чув како едно од живите существа да вика со глас на грмотевица: дојди! И ете, бел конј. А оној кој седеше на него имаше лак, и му беше дадена круна, и излезе победувајки и да победи. И кога го отвори вториот печат, чув друго существо како зборува: дојди и види. И излезе друг црвен конј, а на оној кој седеше на него му беше дадено да го земе мирот од земјата, за да се убиваат луѓето меѓусебно, и му беше даден голем меч. И кога го отвори третиот печат, го чув третото живо существо како зборува: дојди и види. И видов и ете црн конј, а оној кој седеше на него имаше терезија во својата рака. И чув како глас меѓу четирите живи существа да зборува: една мера пченица за денари и три мери јачмен за денари, а на маслото и виното не им нанесува штета. А кога го отвори четвртиот печат, го чув гласот на четвртото живо существо како зборува: дојди. И видов и ете сив конј, а на оној кој седеше на него името му беше смрт, и под земјето идеше по него. И ним им беше дадена власт на четвртина од земјата, да убиваат со меч и со глад и со помор и со дивите зверови на земјата. И кога го отвори петиот печат, ги видов под жртвеникот душите на закланите заради Божито Слово и заради сведоштвото што го имаа. И извикаа со силен глас велејки: до кога, свет и вистински господару, нема да судиш и да ја одмаздиш нашата крв на оние кои живеат на земјата? И на секого од нив му беше дадена бела облека, и им беше речено да починат уште малку време, додека не биде исполнет бројот на нивните сослужители и браќа, кои ќе бидат убиени како и тие. И видов кога го отвори шестиот печат, и се збидна голем земјотрес, и сонцето поцрне како вреќа од костред, а целата месечина стана како крв. А небесните звезди паднаа на земјата, како што смоквата ги стресува своите незрели плодови,
кога ќе затресе силен ветер, и небото се истрга како книга што се свиткува, и сите гори и сите острови се поместија од своите места, и земните цареви и големците и војсководците и богатите и силниците и секој роб и секој слободник се сокрија во пештерите и по горските каменјари, велејки им на горите и на карпите: паднете врз нас и скријте не од лицето на оној кој седи на престолот и од гневот на јагнето, зашто дојде великиот ден на неговиот гнев, и кој може да се одржи. Глава 7. Потоа видов четири ангела како стојат на четирите агли на земјата, држејки ги четирите земни ветрови, за да не дува ветар ниту на земјата, ни по морето, ниту на некое дрво. И видов друг ангел, кој се издигна од исток и кој имаше печат на живиот Бог, па почна да им вика со силен глас на четирите ангела, на кои им беше дадено да им напакостат на земјата и на морето, велејки: не пакостете и на земјата, ни на морето, ниту на дрвјата, додека не ги запечатиме челата на слугите на нашиот Бог. И го чув бројот на запечатените, 144.000 запечатени од сите племиња на Израелевите синови, од јудиното племе 12.000 запечатени, од Рувимовото племе 12.000, од Гадовото племе 12.000, од Асировото племе 12.000, од Нефталимовото племе 12.000, од Манасиевото племе 12.000, од Симеоновото племе 12.000, од Левиевото племе 12.000, од Исахаровото племе 12.000, од Завулоновото племе 12.000, од Јосифовото племе 12.000, од Венијаминовото племе 12.000 запечатени. Потоа видов и ете, големо множество народ, што никој не можеше да го изброи, од сите народности и племиња и народи и јазици, како стојат пред престолот и пред јагнето, облечени во бели облеки, со палмини гранчиња во своите раце, и воскликнуваа со голем глас: спасение на нашиот Бог, кој седи на престолот и на јагнето. И сите ангели стоеа околу престолот, и старешините, и четирите живи существа, и паднаа на своите лица пред престолот, и му се поклонија на Бога, велејки: амин! Благослов и слава, и премудрост, и благодарност, и чест, и сила, и мок на нашиот Бог во сите векови. Амин! И еден од старешините одговори, велејки ми: кои се и од каде дојдоа овие кои се облечени во бели облеки? А јас му реков: Господине мој, ти знаеш. И ми рече: тоа се оние кои доаѓаат од голема неволја, кои ги испра облеките свои и ги избелија во крвта на јагнето. Затоа се пред Божиот престол и му служат дење и ноќе во неговиот храм, а оној кој седи на престолот ќе го оптегне својот шатор над нив. Нема веќе да огладнат, ниту да ожеднат, ниту сонцето ќе ги пече, ниту некаква жега, зашто јагнето кое е среде престолот ќе ги пасе и ќе ги води на извори жива вода, и Бог ќе избрише секоја солза од нивните очи. Глава 8. И кога го отвори седмиот печат, настана тишина на небото околу половина час. И ги видов седумте ангели кои стоеа пред Бога, и им беа дадени седум труби. И дојде друг ангел со златна кадилница и застана при жртвеникот, и му беше даден многу темјан, за да го додаде со молитвите на сите свети врз златниот жртвеник пред престолот. И се издигна пред Бога од ангеловата рака темјановиот дим со молитвите на светиите. И ангелот ја зеде кадилницата, ја наполни со оган од жртвеникот и ја фрли на земјата. И настанаа громови и гласови и молњи и земјотрес. А седумте ангели, кои имаа седум труби, се подготвија да затруват. И првиот затруби и настана град и оган, помешани со крв. И тоа беше фрлено на земјата, и изгоре третина од земјата, и изгоре третина од дрвјата, и изгоре сета зелена трева. И вториот ангел затруби, и како голема гора, пламната со оган, беше фрлена во морето, и третина од морето стана крв. А изумре третина од живите существа во морето,
и пропадна една третина од бродовите. И третиот ангел затроби. Од небото падна голема звезда, која гореше како светило и падна врз третина од реките и на водните извори. А името на звездата е Пелин. И третина од водите станаа пелин и многу луѓе изумреа од водите, бидејќи беа загорчени. И четвртиот ангел затроби и беше удрена третина од сонцето и третина од месечината и третината од звездите, за да потемне третиот дел од нив и третиот дел од денот да не свети, а исто така и од ноќта. И видов и чув еден орел како лета посреде небото, велејки со силен глас: «Тешко, тешко, тешко им на оние, кои живеат на земјата, заради другите трубни гласови на тројцата ангели, кои ќе затрубат». Пет. И петиот ангел затруби, и видов звезда што падна од небото на земјата, а и беше даден клучот од кладенецот на бездната. И го отвори кладенецот на бездната, и од кладенецот се издигна дим, како дим од голема печка, а сонцето и воздухот потемнеа од димот на изворот. И од димот излегоа скакулци по земјата, па им беше дадена сила, каква имаат земните скорпии. И им беше речено да неа повредуваат земната трева, ниту некакво зеленило, ниту некакво дрво, туку само оние луѓе, кои немаат Божји печат на своите чела. И им беше дадено да не ги убиваат, туку да ги мачат 5 месеци, и нивното мачење беше како измачување од скорпија, кога каснува човек. А во тие дни луѓето ќе ја бараат смртта, но нема да ја најдат, ќе сакаат да умрат, но смртта ќе бега од нив. А скакулците по својот облик личаа на коњи, приготвени за војна, а на нивните глави беа круни слични на злато, а лицата им беа како човечки лица. И имаа коси како женска коса, а забите им беа како на лавови. Имаа оклопи како железни оклопи, а шумот на нивните крилја беше како татнеш на воени коли со многу коњи, кои итаа во бој. И имаа опашки и осила, како кај скорпиите, а во нивните опашки беше нивната сила да им пакостат на луѓето 5 месеци. Над себе го имаа за цар ангелот на бездната, кому името на еврејски јазик е Авадон, погубител, а на грчки се вика Аполион. Едно зло помина и еве, доаѓаат уште 2 зла по него. И шестиот ангел затруби и чув еден глас од 4 рога на златниот жртвеник пред Бога, како му зборува на шестиот ангел, кој имаше труба: «Одврзи ги 4 ангела, кои се врзани при големата река Еуфрат». И беа одврзани 4 ангела, приготвени за час, за ден, за месец и за година, да убијат третина од луѓето. А бројот на војувачките конјаници беше 200 милиони, го чув нивниот број. И во привидот вака ги видов коњите и оние, кои седеа на нив. Имаа огнени оклопи, и синкасти и сулфурни, а главите на коњите личеа на глави на лавови, а од нивните усти излегуваа оган и дим и сулфур. Од овие 3 зла, од огнот, од димот и од сулфурот, што излегуваат од нивните усти, загинаа третина од луѓето, зашто силата на коњите беше во нивните усти и во нивните опашки. Имено, нивните опашки се слични на змиите, имаат глави и пакостат со нив. А другите луѓе, кои не загинаа од овие зла, не се покајаа за делата на своите раце, да не им се поклонуваат на бесовите и на златните, сребрените, бронзените, камените и дрвените идоли, кои не можат ниту да гледаат, ниту да слушаат, ниту да одат. И не се покајаа за своите убиства, ниту за своите вражања, ниту за своите блудства, ниту за своите кражби. Глава 10. И видов друг силен ангел како слегува од небото, облечен со облак, и имаше божилак на неговата глава, а неговото лице беше како сонце, а неговите нозе како огнени столбови. И во својата рака држеше мал книжен свиток, кој беше отворен, и ја постави својата десна нога на морето, а левата на земјата. И извика со силен глас, како лав што рика, а кога извика, 7 громови проговорија со своите гласови. А кога 7 громови проговорија со своите гласови, сакав да пишувам, тогаш чув глас од небото, што зборуваше: «Запечати го тоа што го рекоа 7 громови и не пишувај го,
И ангелот, кога го видов да стои на морето и на земјата, ја крена својата десница кон небото и се заколна во оној кој живее во вечни векови, кој го создаде небото и што е во него, и земјата и што е на неа, и морето и што е во него, дека неки има веќе време. Туку во деновите на гласот на седмиот ангел, кога ќе затруби, ќе се исполни Божјата тајна, како што им проповедаше на своите слуги пророците. И гласот што го чув од небото, пак проговори со мене и рече: «Оди земи го малиот книжен свиток што е отворен, во раката на ангелот кој стои на морето и на земјата». И отидов при ангелот и му реков да ми го даде малиот свиток, и ми рече: «Земи го и изеди го, и ке ти ја направи утробата горчлива, но во твојата уста ке биде благ како мед». И го зедов малиот свиток од раката на ангелот и го изедов, и во мојата уста беше сладок како мед, но кога го изедов, мојата утроба стана горчлива. И ми беше речено: треба повторно да пророкуваш за многу народи, народности, јазици и цареви. Глава 11. И ми беше дадена мерачка трска, слична на стап. И ми беше речено: стани и измери го Божјиот храм, и жртвеникот и оние кои се поклонуваат во него. А надворешниот двор на храмот остави го и не мери го, зашто им е дадена народите, и тие ќе го газат светиот град 42 месеца. И ќе им дадам на двајца мои сведоци, облечени во вреки, да пророкуваат 1260 денови. Тие се две маслинови дрвја и два светилника, кои стојат пред Господарот на земјата. И ако некој сака да им напакости, оган излегува од нивната уста и ги проголтува нивните непријатели. И ако некој сака да им напакости, треба така да биде убиен. Тие имаат власт да го затворат небото, за да не паѓа дожд во деновите на нивното пророкување. И имаат власт над водите, да ги претворат во крв и да ја поразат земјата со секаква неволја, колку пати и да посакаат. И кога ќе го завршат своето сведоштво, зверот кој излегува од бездната, ќе војува против нив и ќе ги победи и ќе ги убие. И нивните трупови ќе лежат на улицата на големиот град, кој духовно се наречува Содом и Египет, каде и нивниот Господ беше распнат. И луѓето од народите и племињата и јазиците и народностите ќе ги гледаат нивните трупови 3,5 дена и не ќе дозволат нивните трупови да бидат положени во гроб. И жителите на земјата ќе се радуваат и ќе се веселат за нив и ќе си праќаат дарови еден на друг, зашто тие два пророка ги измачуваа жителите на земјата. И по 3,5 дена влезе во нив животворен дух од Бога и застана на своји нозе, и голем страв ги обзеде оние кои ги гледаа. И чуја силен глас од небото, кој им велеше: дојдете ваму горе. И отидоа горе во небото, во облакот, и нивните непријатели ги видоа. А во тој час настана голем земјотрес, и падна десетиот дел на градот, а од земјотресот загинаа 7000 човечки имиња, а другите се уплашија и му воздадоа слава на небесниот Бог. Второто зло помина, и ете, третото зло доаѓа брзо. И седмиот ангел затруби и одекнаа силни гласови на небото, велејки: царството на светот му припадна на нашиот Господ и на неговиот Христос, и ке царува во сите векови. И 24-те старешини кои седат на своите престоли пред Бога паднаа на своите лица и му се поклонија на Бога, велејки: ти благодариме, Господи Боже Семокен, кој си и кој беше и кој иде, зашто ја зеде својата голема сила и се зацари. И народите се разгневија, и дојде твојот гнев и времето да им се суди на мртвите, и да им се даде награда на твоите слуги, на пророците и на светите и на оние кои се бојат од твоето име, мали и големи, и да ги уништиш оние кои ја расипуваа земјата. И се отвори Божјиот храм во небото и се покажа ковчегот на неговиот завет во неговиот храм,
и настанаа молњи и грмежи и гласови и земјотрес и голем град. Глава 12. И се покажа голем знак во небото, жена, облечена со сонцето и месечината под нејзините нозе, а на нејзината глава круна од 12 звезди, и беше бремена и викаше од породилни болки и маки. И се покажа друг знак на небото, и ете голем црвен змев, со 7 глави и 10 рогови, а на неговите глави 7 круни. И неговата опашка повлече третина од небесните звезди и ги фрли на земјата. И змевот стоеше пред жената, која требаше да роди, за да и го проголта детето кога ќе роди. И роди машко дете, син, кој ќе им биде на сите народи пастир со железно жезло. И нејзиното дете беше однесено при Бога и при неговиот престол. А жената избега во пустината, каде имаше место што Бог ѝ го приготви, за да ја храна таму 1260 денови. И настана војна во небото, Михаело со своите ангели завојува против змевот, и змевот и неговите ангели завојуваа. Но не устоија и не им се најде веќе место во небото. И беше исфрлен големиот змев, старата змија, наречен ѓавол и сатана, која го заведува целиот свет, беше исфрлен на земјата и неговите ангели беа исфрлени со него. И чув силен глас во небото како зборува: «Сега дојде спасението и силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот помазаник, зашто е отфрлен обвинителот на нашите браќа, кој ги обвинува пред нашиот Бог дење и ноќе. И тие го победија заради крвта на јагнето и заради словото на своето сведоштво, и не го засакаа својот живот, дури и до смртта. Затоа веселете се небеса и вие, кои живеете во нив. Тешко вам, кои живеете на земјата и морето, зашто ѓаволот слезе при вас со голем гнев, знаејќи дека има малку време. И кога змевот виде дека е фрлена земјата, почна да ја гони жената, која го родила машкото. На жената пак и ги дадоа двете крилја на големиот орел, за да одлета во пустината на своето место, каде е хранета за едно време и две времења и време и пол, настрана од лицето на змијата. А змијата испушти од својата уста вода како река по жената, за да ја однесе со реката. Но земјата и помогна на жената, и земјата ја отвори својата уста и ја испи реката што змевот ја испушти од својата уста. И змевот се разгневи на жената и отиде да војва против другите од нејзиното семе, против оние кои ги пазат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво. Глава 13. А јас застанав на песокта од морскиот брег и видов звер како излегува од морето, кој имаше 10 рогови и 7 глави, а на неговите рогови 10 круни и на неговите глави богохулни имиња. И зверот што го видов беше како леопард, и нозете му беа како на мечка, а устата како на лав, и змевот му ја даде својата сила и својот престол и голема власт. И видов една од неговите глави како да е смртно ранета, но неговата смртоносна рана беше исцелена. И се зачуди сета земја и тргна под зверот, и му се поклонија на змевот што му даде власт над зверот. Му се поклонија и над зверот велејки: кој му е еднаков над зверот и кој може да војува против него? И му се даде уста која зборува големи зборови и богохулства, и му се даде власт да прави така 42 месеца. И ја отвори својата уста да хули против Бога, да го похули неговото име и неговиот шатор и оние кои живеат во небото. И му се даде да завојува против светите и да ги победи. И му се даде власт над секое племе и народ и јазик и народност. И ќе му се поклонат сите кои живеат на земјата, чии имиња не се запишани во книгата на животот на јагнето, заклано од создавањето на светот. Кој има уво, нека чуе. Кој води во робство, и самиот ќе биде одведен во робство. Кој убива со меч, и самиот треба да загине од меч. Тука е трпението и верата на светите. И видов друг звер, како излегува од земјата, имаше два рога како кај јагне, а зборуваше како змев. И тој ја вршеше власта на првиот звер пред него и направи земјата и нејзините жители да му се поклонуваат на првиот звер.
чија смртоносна рана беше залечена. И правеше големи чуда, така што Јоган симнуваше од небото на земјата пред луѓето. Тој ги заведуваше жителите на земјата со чудата, што му беа дадени да ги прави пред зверот, велејки им на жителите на земјата да направат лик над зверот, кој имаше рана од меч и остана жив. И му беше дадено да вдахне дух во ликот над зверот, така што ликот над зверот да прозборува и да направи да бидат убиени оние кои нема да се поклонат на ликот над зверот. И направи сите, мали и големи, богати и сиромашни, слободни и робови, да им се даде ознака на десната рака или на челото, и никој да не може да купи, ниту да продаде, освен оној кој има ознака, името на зверот или бројот на неговото име. Тука е мудроста. Кој има ум, нека го пресмета бројот на зверот, зашто е број на човек, а неговиот број е 666. Глава 14. И видов, и ете, јагнето стои на Сионската гора, а со него стои 44.000, кои го имаа напишано на своите чела неговото име и името на неговиот татко. И чув глас од небото, како шум на многу води и како грмеш од силен гром, а гласот што го чув беше како од китаристи кои свират на своите китари. И пеа нова песна пред престолот и пред четирите живи существа и пред старешините, и никој не можеше да ја научи песната, освен оние 144.000, кои беа откупени од земјата. Тоа се оние кои не се оскверниа со жени, имено тоа се девственици. Тие одат по јагнето, каде и да оди. Тие се откупени меѓу луѓето како првенци на Бога и на јагнето. И лага не се најде во нивната уста, тие се непорочни. И видов друг ангел како лета посреде небото, имајќи вечно евангелие, за да им го проповеда на жителите на земјата, и на секоја народност, и на секое племе, и јазик, и народ. И зборуваше со силен глас, бојте се од Бога и подајте му слава, зашто дојде часот на неговиот суд, и поклонете му се на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. И друг, втор ангел дојде по него велејки, падна, падна големиот Вавилон, кој ги напои сите народи со страсното вино на своето блудство. И друг, трет ангел дојде по него велејки со силен глас, ако некој му се поклони над зверот и на неговиот лик и прими ознака на своето чело или на својата рака, и самиот ќе пие од виното на Божиот гнев, што е налеано чисто во чашата на неговиот гнев, и ќе биде мачен со оган и сулфур пред светите ангели и пред јагнето. И димот од нивното измачување ќе се издига во вечни векови, и не ќе имаат починка, ни дење, ни ноќе, оние кои му се поклонуваат над зверот и на неговиот лик, и кој ја примио знаката на неговото име. Тука е трпението на светите, кои ги пазат Божите заповеди и верата во Исуса. И чув глас од небото што ми велеше, напиши, блажени се мртвите кои отсега умираат во Господа. Да, вели Духот, нека починат од своите трудови, зашто нивните дела одат по нив. И видов, и ете бел облак, а на облакот седеше еден, сличен на човечкиот син, со златна круна на главата и со остар срп во раката. И еден друг ангел излезе од храмот и му извика со силен глас на оној кој седеше на облакот. Испрати го својот црп и жнеј, зашто дојде твојот час за жнејење, зашто е зрела жетвата на земјата. И оној кој седеше на облакот го фрли својот црп на земјата и земјата беше пожнејана. И друг ангел излезе од храмот, што е во небото, и тој имаше остар црп. И друг ангел кој имаше власт над огнот дојде од жртвеникот и му извика со силен глас на оној кој имаше остар срп. Испрати го својот остар срп и обери го грозијето од земното лозије, зашто неговото грозије е веќе зрело. И ангелот го фрли својот срп на земјата и го обра земното лозије и го стави во големата каца на Божиот гнев. И кацата беше изгазана надвор од градот, и од кацата потече крв до уздите на конјите
на расстојание од 1600 стадии. Глава 15. И видов друг голем и чудесен знак на небото. Седум ангели кои ги држеа седумте последни зла, зашто со нив завршува Божјиот гнев. И видов нешто како стаклено море, измешано со оган, и оние кои го победиат зверот и неговиот лик и бројот на неговото име, стоеа на стакленото море и имаа Божји китари. И ја пееа песната на Мојсеја, Божјиот слуга, и песната на јагнето, велејки: Големи се и прекрасни Твоите дела, Господи Боже Седржителу. Праведни и вистински се Твоите патишта, Цару на народите. Кој нема да се уплаши од Тебе, Господи, и неке го прослави Твоето име? Зашто само Ти си свет, сите народи ќе дојдат и ќе се поклонат пред Тебе, зашто се покажаат Твоите праведни судови. И потоа видов на небото се отвори храмот на шаторот на сведоштвото. А од храмот излегоа седум ангели, кои имаа седум зла, облечени во чисти и светли ленени облеки, и опашани со златни појаси преку градите. И едно од четирите живи суштества им даде на седумте ангели седум златни чаши полни со гнев на Бога, кои живее во сите векови. И храмот се наполни со дим од славата на Бога и од неговата сила, и никој не можеше да влезе во храмот, доека не свршиа седумте зла на седумте ангели. Глава 16. И чув силен глас од храмот, како им зборува на седумте ангели: Одете и излејте ги седумте чаши на Божјиот гнев на земјата. И првиот отиде и ја излеа својата чаша на земјата, и се појави лоша и лута рана на луѓето, кои ја имаа ознаката над зверот и кои му се поклонуваа на неговиот лик. И вториот ја излеа својата чаша во морето и стана како крв од мртовец и умре секое живо суштество во морето. И третиот ја излеа својата чаша во реките и во водните извори и тие станаа крв. И го чув ангелот на водите како вели: Праведен си, Господи, кој си и кој си бил, зашто пресуди така, зашто тие ја пролеа крвта на светите и на пророците, и крв им даде да пијат, тоа го заслужуваат. И чув друг ангел од жртвеникот да зборува: Да, Господи Боже, Семокен, Твоите судови се вистински и праведни. И четвртиот ја излеа својата чаша на сонцето, и му беше дадено да ги пали луѓето со оган. И луѓето, горејки од големата жега, го похулија името на Бога, кој има власт над овие зла, и не се покајаа да му воздадат слава. И петиот ја излеа својата чаша врз престолот над зверот, и царството му се помрачи, и ги гризеа своите јазици од мака, и го похулија небесниот Бог заради своите маки и рани, и не се покајаа од своите дела. И шестиот ја излеа својата чаша врз големата река Еуфрат, и пресуши неговата вода, за да им се приготви патот на царевите од исток на сонцето. И видов како од устата на змевот, и од устата на зверот, и од устата на лажниот пророк, излегуваат три нечисти духа, како жаби. Имено тоа се демонски духови, кои прават чуда и одат при царевите на целиот свет, за да ги соберат за војна во великиот ден на Бога Семокинјот. И ете, идам како крадец. Блажен е оној кој бдее и ги пази своите облеки, за да не оди гол и да не се гледа неговиот срам. И ги собра на местото на еврејски наречено Армагедон, рит на Мегидо. И седмиот ја излеа својата чаша во воздухот, и од храмот излезе силен глас, од престолот велејки: Се заврши! И настанаа молњи и гласови и громови, и настана голем земјотрес, каков никогаш не бил, откако се луѓето на земјата, таков земјотрес, толку силен. И големиот град се раздели на три дела, и градовите на народите паднаа. И големиот Вавилон се спомна пред Бога, за да му се даде чашата со виното на неговиот яростен гнев. И сите острови побегнаа, и горите веќе не се наоѓаа. И голем град, тежок колку еден талант,
падна од небото на луѓето, а луѓето го похулија Бога, заради ова зло од градот, зашто неговото зло беше многу големо. Глава 17. И дојде еден од седумте ангели, кои ги имаа седумте чаши, проговори со мене и рече: дојди да ти ја покажам пресудата на големата блудница, која седи на многу води, со која блудствуваа земните цареви, а жителите на земјата се напија од виното на незиното блудствување. И ме одведе во духот, во пустината, и видов жена како седи на црвен звер, кој беше полн со богохулни имиња, и имаше седум глави и 10 рогови. А жената беше облечена во пурпурно и во црвено, и украсена со злато и со скапоцени камења и со бисери, држејќи во својата рака златна чаша, полна со гнасотија и нечистота од незиното блудство. На челото пак и беше напишано име, тајна, големиот Вавилон, мајка на блудниците и на земните гнасотии. И ја видов жената како се опива со крвта на светите и со крвта на Исусовите сведоци. И се зачудив многу кога ја видов. И ангелот ми рече: зошто се чудиш? Ке ти ја кажам тајната на женава и на зверот, која носи и има седум глави и 10 рогови. Зверот што го виде, беше и го нема, и ке излезе од бездната, за да отиде во пропаст. И ке се зачудат земните жители, чие име не е запишано од создавањето на светот во книгата на животот, кога ќе видат дека зверот беше и го нема, иако тој е. Тука е умот што има мудрост. Седумте глави, тоа се седумте гори врз кои седи жената. Тоа се и седум цареви, од кои 5 ми нападнаа, едниот е, а другиот уште не дошол. А кога ќе дојде, треба да остане малку. Зверот пак, кој беше и кога го нема, е осми и е од седумте, па оди во пропаст. И 10 рогови, што ги виде, тоа се 10 цареви, кои уште не зацаруваа, но ќе ја примат царската власт со зверот за еден час. Овие се истомисленици, па ќе му ја предадат својата сила и власт над зверот. Овие ќе војуваат против јагнето, но јагнето ќе ги победи, зашто тој е господар над господарите и цар над царевите, а со него се повиканите, избраните и верните. И ми рече: водите што ги виде, каде што седи блудницата, тоа се луѓето и множествата, народите и јазиците. И 10 рогови што ги виде, и зверот, тие ќе ја замрзат блудницата, и ќе направат пуста и гола, и ќе го изедат месото, и ќе изгорат со оган. Зашто Бог им даде во нивните срца да ја исполнат неговата замисла, да действуваат едномислено и да му го дадат своето царство над зверот, додека не се исполни Божјето Слово. А жената, која виде, е големиот град кој царува над земните цареви. Глава 18. Потоа видов друг ангел, како слегува од небото, кој имаше голема власт, и земјата се осветли од неговата слава. И извика со силен глас, велејки: падна, падна големиот Вавилон, и стана демонско живеалиште и засолниште на сите нечисти духови, и засолниште на сите нечисти и гадни птици. Зашто сите народи пиеа од виното на незиното распалено блудство, и земните цареви блудствуваа со неа, и земните трговци се збогатија од незината претерана раскош. И чув глас од небото да вели: излезете од неа, народе мој, за да не бидете соучесници во незините гревови и да не ги примите незините зла, зашто незините гревови стигнаа до небото, и Бог си спомна за незините неправди. Платете и како што и таа ви плаќаше вам, и вратете и двојно, според незините дела, во чашата во која таа налеваше, налејте и двојно. Колку што се прослави себе си и живееше раскошно, дајте и толку маки и тага,
зашто вели во своето срце, седам како царица и не сум вдовица и нема да видам тага. Затоа во еден ден ќе дојдат незините зла, помор, тага и глад, и ќе биде изгорена со оган, зашто е силен Господ Бог кој ја суди. И ќе заплачат и ќе заридаат по неа земните цареви, кои блудствуваа со неа и уживаа во незиниот раскош, кога ќе го видат димот од незиното горење. Стоеки далеку, заради стравот од незините маки ќе зборуваат: леле, леле, голем граде Вавилоне, силен граде, зашто во еден час дојде твојата пресуда. И земните трговци ќе плачат и ќе ридаат по неа, зашто никој веќе не ги купува нивните стоки. Стоки од злато и сребро, скапоцени камења и бисери, од лен и од порфир, од свила, од црвена ткаенина и од секакво мирисливо дрво, и секакви предмети од слонова коска, и секакви предмети од најскапоцено дрво, и од бронза, и од железо, и мермер, цимет и балзам, и мириси, и масти, и темјан, и вино, и масло, и бело брашно, и пченица, и говеда, и овци, и коњи, и коли, и тела, и човечки души. И овошките по кои копнееше твојата душа, си отида од тебе, и секој изобилство, и секој сјај ти пропадна, и нема веќе да го најдеш. Трговците на тие нешта, кои се збогатија, ќе стојат далеко, заради страв од низините маки, ќе плачат и ќе ридаат, велејки: леле, леле, голем граде, облечен во лен и во порфир и во црвена ткаенина, украсен со злато и со скапоцени камења и со бисери, зашто во еден миг пропадна толкаво богатство. И секој кормилар, и секој мореплавец, и морнар, и сите кои работат на море застанаа далеко и викаа, гледајќи го димот на неговото горење, велејки: кој беше како овој голем град? И ги посипаа своите глави со прав и викаа со плач и тага, велејки: леле, леле, голем граде, во кого се збогатија сите кои имаат кораби по морето од неговите скапоценности, зашто запусте во еден час. Веселете се над неа, небо, и вие свети, и вие апостоли, и вие пророци, зашто Бог го изврши вашиот суд над неа. И еден силен ангел подигна камен, голем како воденички камен, и го фрли во морето, велејки: со вакво замавнување ќе биде фрлен големиот град Вавилон, и нема веќе да се најде. И глас на китаристи, и свирачи, и флейтисти, и трубачи нема веќе да се чуе во тебе, и никаков уметник од ниједна уметност нема веќе да се најде во тебе, и шумот воденица нема веќе да се чуе во тебе, и светлината на светилото нема веќе да свети во тебе, и глас на младоженец и невеста нема веќе да се чуе во тебе, зашто твоите трговци беа големци на земјата, зашто со твоите вражања беа измамени сите народи, а во неа се најде крвта на пророците и на светите и на сите кои беа заклани на земјата. Глава 19. Потоа чув како силен глас од множество на небото да зборува: алелуја! Спасението и славата и честа и силата му припаѓаат на нашиот Бог, зашто се вистински и праведни неговите судови, зашто ја осуди големата блудница, која ја расипа земјата со своето блудство, и врзнеа ја одмазди крвта на своите слуги. И повторпат рекоа: алелуја! И незиниот дим се издига во вечни векови. И паднаа 24-те старешини и 4-те живи существа, и му се поклонија на Бога, кој седи на престолот, велејки: амин, алелуја! А од престолот излезе глас кој велеше: фалете го нашиот Бог, сите негови слуги, и вие кои се боите од него, мали и големи. И чув како глас од големо множество, и како шум на големи води, и како глас на силни громови, кои велат: алелуја! Зашто се зацери нашиот Господ Бог, се мокњат,
да се радуваме и да се веселиме и да му воздадеме слава, зашто дојде јагнетовата свадба и неговата жена се приготви. И беше дадено да се облече во светло и чисто ленено платно, имено платното, тоа се праведните дела на светите. И ми рече, напиши, блажени се оние кои се повикани на јагнетовата свадба. Уште ми рече, овие се вистински Божји зборови. И паднав пред неговите нозе, за да му се поклонам, и ми рече, не прави го тоа, јас сум со служител твој и на твоите браќа, кои го имаат Исусовото сведоштво. Поклони му се на Бога, зашто Исусовото сведоштво е духот на пророштвото. И видов отворено небо, и ете бел конј, и оној кој седеше на него се вика верен и вистинен, и суди и војува праведно. Очите му се огнен пламен, а на главата многу круни и носи напишано име, кое никој не го знае освен него. И беше облечен во облека, потопена во крв, а името му е Божјо Слово. А небесните војски на бели коњи, облечени во бел, чист лен, го следеа. И од неговата уста излезе остар меч, за да ги удира со него народите. И тој ќе им биде пастир со железна палка, и тој ќе ја гази кацата на виното на лутиот гнев на Бога Семокњиот. А на неговата наметка и на неговото бедро има напишано име, Цар на царевите и Господар на господарите. И видов еден ангел како стои на сонцето и извика со силен глас, зборувајќи им на сите птици, што летаат среде небото, дојдете и соберете се на големата Божја гозба, да јадете месо од цареви и месо од војводи и месо од силни, и месо од коњи и од оние кои седат на нив, и месо од сите слободни и робови, и мали и големи. И го видов зверот и земните цареви и нивните војски собрани, за да војуваат против оној кој седи на коњот и против неговата војска. И зверот беше фатен заедно со лажниот пророк, кој правеше чуда пред него, со кои ги заведоа оние кои ја примија ознаката над зверот, и кои се клањаа на неговиот лик, и обајцата беа фрлени живи во огненото езеро што гори со сулфур. Другите пак беа убиени со мечот, што излегуваше од устата на оној кој седеше на коњот, и сите птици се наситија со нивното месо. Глава 20. И видов ангел како слегува од небото, кој имаше во својата рака клуч од бездната и голема верига. Тој го фати змевот, старата змија, кој е ѓаволот и сатаната, и го врза за 1000 години. И го фрли во бездната и го заклучи, и ја запечати над него, за да не ги заведува народите, додека не се навршат 1000 години. Потоа треба да биде одврзан за малку време. И видов престоли, и на оние кои седеа на нив им беше дадено да судат, и душите чии глави беа исечени заради сведоштвото за Исуса и за Божето Слово, кои не му се поклонија над зверот, ни на неговиот лик, и кои не ја примија ознаката на своето чело и на својата рака. Тие оживеа и царуваа со Христа 1000 години. А другите мртовци не оживеа, додека не се навршија 1000 години. Тоа е првото воскресение. Блажен и свет е оној кој има дел во првото воскресение. Над овие втората смрт нема власт, туку ќе бидат Божи и Христови свештеници и ќе царуваат со него 1000 години. А кога ќе навршат 1000 години, сатаната ќе биде пуштен од својот затвор и ќе излезе да ги заведува народите по четирите краишта на земјата, Гога и Магога, и да ги собере за војна, чиј број е како морскиот песок. И излегува на земната ширина и го обкружија логорот на светите и возлюбениот град, и слезе оган од небото, од Бога, и ги проголта. А ѓаволот кој ги заблудуваше, беше фрлен во огненото и сулфурното езеро, каде се и зверот и лажниот пророк, и ќе бидат мачени дење и ноќе во веки веков. И видов голем бел престол, и оној кој седеше на него, од чие лице побегнаа земјата и небото, и не се најде место за нив. И ги видов мртвите, големи и мали, како стојат пред престолот, и се отворија книжните свитоци, и друг книжен свиток се отвори, книгата на животот. И на мртвите им беше судено, според она што е запишано во книгата, според своите дела. И морето ги предаде своите мртви, кои се во него,
и смртта и подземјето ги предадоа мртвите, кои се во нив, и секој беше суден според своите дела. И смртта и подземјето беа фрлени во огненото езеро. Тоа е втората смрт, огненото езеро. И кој не беше запишан во книгата на животот, беше фрлен во огненото езеро. Глава 21. И видов ново небо и нова земја, зашто првото небо и првата земја поминаа и море немаше веќе. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град, новиот Ерусалим, како слегува од небо, од Бога, стокмен како невеста, која е украсена за својот маж. И чув силен глас од небото велејки, еве го Божиот шатор меѓу луѓето, и тој ќе живее со нив, и тие ќе бидат негов народ, и самиот Бог ќе биде со нив. И ќе избрише секоја солза од нивните очи, и смрт нема да има веќе, ни тага, ни плач, ниту болка, зашто првото помина. И оној кој седи на престолот рече, ете, правам се ново, уште рече, напиши, зашто овие зборови се верни и вистинити. И ми рече, се заврши, јас сум Алфа и Омега, почеток и свршеток, јас ќе му дадам на жедниот дарум од изворот на водата на животот. Кој победува, го наследува ова, и јас ќе му бидам Бог, и тој ќе ми биде син. А на страшливците, и на неверните, и на гнасните, и на убиците, и на блудниците, и на вражалците, и на идолопоклониците, и на сите лажци, нивниот дел им е во езерото, кое гори со оган и сулфур, тоа е втората смрт. И дојде еден од седумте ангели, кои имаа седум чаши, полни со последните седум зла, и проговори со мене и рече, дојди да ти ја покажам невестата, жената на јагнето. И ме одведе духом на големата и висока гора, и ми го покажа светиот град Ерусалим, како слегува од небото од Бога. И имаше Божја слава, и нејзината светлина беше слична на многу скапоцен камен, на кристално прозирниот камен јаспис. Имаше голем и висок ѕид со 12 порти, а на портите 12 ангели и напишани имиња, а тоа се имињата на 12 племиња на Израелевите синови. Од исток 3 порти, од север 3 порти, и од југ 3 порти, и од запад 3 порти. А градскиот ѕид имаше 12 основи и на нив 12 имиња на 12 апостоли на јагнето. А оној кој зборуваше со мене имаше златна трска за да го измери градот и низините врати и низиниот ѕид. Градот пак лежи четириаголно, а должината му е колку и широчината. И го измери градот со трската, 12.000 стадии, нејзината должина и широчина и височина беа еднакви. И го измери неговиот ѕид, 144 лакти по човечка мерка, која е и ангелска. Нејзиниот ѕид беше изграден од јаспис, а градот од чисто злато како чисто стакло. Основите на градскиот ѕид беа украсени со секаков вид скапоцени камења. Првата основа е од јаспис, втората – сафир, третата – халкидон, четвртата – смарагд, петата – сардоникс, шестата – сард, седмата – хрисолит, осмата – вирил, деветата – топаз, десетата – хрисопрас, единаесетата – хиацинт, 12-та аметист. А на 12 порти, 12 бисери, секоја врата беше од еден бисер. И градската улица беше од чисто злато, како прозирно стакло. А храм не видов во него, зашто негов храм е Господ Бог Семокниот и јагнето. И на градот не му е потребно сонцето, ниту месечината, за да му светат, зашто Божјата слава го осветлува, а јагнето му е светилник. И народите на оние кои се спасени ќе одат во неговата светлина, и земните цареви ќе донесат својата слава во него. И незините порти нема да се затвораат дење, зашто не ќе има ноќ таму. И славата и честа на народите ќе бидат донесени во него. И во него нема да влезе ништо нечисто,
ни оној кој прави нешто гнасно и лажно, туку само оние кои се запишани во јагнетовата книга на животот. Глава 22. И ми покажа чиста река со вода на животот, бистра како кристал, која истекува од престолот на Бога и на јагнето. Среде неизината улица и од двете страни на реката, дрвото на животот, кое раѓа 12 плодови, кое секој месец го дава својот плод, а лисијата на дрвото се за исцелување на народите. И нема веќе да има никакво проклетство. И престолот на Бога и на јагнето ќе биде во неа, и неговите слуги ќе му служат, и ќе го гледаат неговото лице, и неговото име ќе биде на нивните чела. Ноќ нема да има веќе, и неќе им биде потребна светлина од светилка, ни светлина од сонцето, зашто Господ Бог ќе ги осветлува, и ќе владеат во веки веков. И ми рече, зборовиве се верни и вистинити, и Господ Бог на пророчките духови го испрати својот ангел, за да им покаже на своите слуги што има да стане скоро. И ете, доаѓам скоро. Блажен е оној кој ги пази пророчките зборови на оваа книга. И јас, Јован, сум тој кој го чу и го виде ова. И кога чув и видов, паднав да се поклонам пред нозете на ангелот кој ми го покажа ова. И ми рече, не прави го тоа. Јас сум сослужител твој и на твоите браќа и на пророците и на сите оние кои ги пазат зборовите на оваа книга. Поклони му се на Бога. И ми рече, не запечатувај ги пророчките зборови на книгава, зашто времето е близу. Кој врши неправда, нека врши уште неправда. И кој е нечист, нека се онечистува уште. И кој е праведен, нека врши уште правда. И кој е свет, нека се осветува уште. И ете, доаѓам скоро, и наградата моја е со мене, да му дадам секому според неговото дело. Јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот, почетокот и свршетокот. Блажени се оние кои ги перат своите облеки, за да имаат право на дрвото на животот и за да можат да влезат во градот низ портите. Надвор се кучињата и вражалците, и блудниците и убиците, идолопоклониците и секој која сака лагата и лаже. Јас, Исус, го испратив својот ангел, да ви го посведочи ова на црквите. Јас сум корен и род Давидов, сјајната звезда Деница. Духот и невестата велат дојди, и кој слуша нека рече дојди, и кој е жеден нека дојде, и кој сака нека земе дарум од водата на животот. Јас му сведочам секому кој ги слуша пророчките зборови на оваа книга. Ако некој им додаде нешто, Бог ќе му додаде од злата опишани во оваа книга. А ако некој одземе нешто од зборовите на книгата на ова пророштва, Бог ќе му го одземе неговиот дел од дрвото на животот и од светиот град, кои се опишани во оваа книга. Оној кој го сведочи ова говори, да, доаѓам скоро. Амин. Да, дојди, Господи Исусе. Благодата на нашиот Господ Исус Христос со сите вас. Амин. Amen. The end of the New Testament. The end of the Holy Bible.